Локалитетот Тиквеш во клисурата на Црна река е прогласен за строг природен резерват со посебен закон во 1997 година. На релативно мал простор живеат 175 видови птици, од кои повеќето се грабливки. Има голема биолошка разновидност со над 1200 животински видови. Околу 1000 видови безработници, некои од нив ендемски, а повеќе од 400 растителни видови. На Тихвечкото езеро дојдовме со Евгенија Крстевска, која е граѓански активист и истражувач на водите во Македонија. Предупредува дека минатата година општината Кичево планирала да изгради депонија во близина на изворот на Црна река, во селото Железнец, што сериозно би ја загадила реката. Многу е лоша кога за судбината на една река, кога самата река била загадена од самиот извор. Значи, доколку загадувањето се случило по течењето на една река, може да се избегне се тоа, може да, според природниот тек на нештата, да се намалат катастрофите кои би ги предизвикале, но меѓутоа, доколку се дозволи изградбата на ова депонија, директно би се влијаело и врз не само изворот, туку и директно би се влијаело и врз водоснабдувањето на луѓето кои што живеат во селата во Црско поле, во селата во Суво поле и во самиот Демир Хисар. Вештачкото Тиквешко езеро е создадено во 1968 година по изградбата на браната на Црна река, со што били изгубени местата за мрестење и миграциските коридори на ендемичните речни риби во заштитеното подрачје. На Црна река се планира изградба на уште две брани – Чебрен и Галиште. Нема добра хидроелектрана според мене. Значи, самите проекти си носат свои ризици, меѓутоа кога би се разгледувало од енергетски аспект, големите хидроелектрани, како што би била Чебрен, има поголем потенцијал и можност за пласирање и производство на електрична енергија, додека малите хидроцентрали би значили одземање на водата за пиење од луѓето кои што живеат во тие подрачја, нарушување на цел биодиверзитет, нарушување на самото течење на реките и тоа е заедничка катастрофална последица.